вложуваме, градиме, се грижиме. Во инфраструктурата се реализираат проекти како никогаш досега. Ова на денес одржаната пресконференција го изјави Емилија Рамбабова, штипската кандидатка за пратеничка од СДСМ во изборна единица тројка. Рамбабова потенцираше дека многу е вложувано во детските градинки, во правилниот детски развој и заштита, затоа што секој дете го заслужува тоа, како на ниво на држава, така и на локално ниво. Истакнувајќи ги инвестициите во 44 градинки и објекти за ран детски развој, каде се создадени услови за сместување на 3000 предучилишни деца, Рамбабова додаде и дека веќе се обезбедени средства за нови инклузивни и енергетски ефикасни детски градинки. На пресконференцијата, Емилија Рамбабова ги истакна и сите проекти реализирани во Општина Штип. Дополнителни 15 милиони евра се обезбедени за нови инклузивни и енергетски ефикасни градинки, кои ќе значат нови 7500 места за згрижување на деца во градинките. Во изминатиот период, само во Штип инвестиравме во нова детска градинка во населба Сенја, со што го решивме проблемот со прием на дечиња во градинките. Повеќе нема чекање за запишување во градинки. Исто така, обезбедивме нови прозорци за градинката во населба 8 ноември, а ги реновиравме и реконструиравме и постоечките колони на градинките.